Како да поголеме обществена одговорност? Емисија на Радио ПЛА. Одговорност и одговори. Почитувани, вакцинацијата добива на интензитет, особено по донесувањето на новите мерки од владата кои ќе важат од 16 август. Во сите градови состојбата е иста, редици пред вакциналните пунктови, граѓаните бараат начин уште во утринските часови да примат вакцина со оглед на високите летни температури. Тема на денешната емисија «Одговорност и одговори» во програмата «Радио што се гледа» е токму имунизацијата и како таа се одвива во Прилеп. Како што најавивме, денеска наш гостин е Кети Смилеска, директор на Обштата болница со проширена надлежност Борка Талески. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам за поканата и повторно актуелни теми кои што се од интерес на граѓаните. Се надевам дека ќе им излеземе во пресред со прашањата кои што тие ги поставуваат и со нашите одговори и апели кои што ќе ги упатиме во оваа емисија. Она што е карактеристично овие два дена се редиците и гужвите пред вакциналните пунктови. Ние добивме како редакција видео и содржини и фотографии кои што кажуваат дека на вистина има многу голем интерес. Кажете ни каква е состојбата со имунизацијата во текот на вчерашниот ден и денеска, бидејќи очигледно се двојно се зголемуваат бројките, барем според овие првични најави кои што ги имаме и во останатите градови. Ако се водиме од тоа дека имунизацијата или вакцинирањето е едно од најголемите достигнувања воопшто на науката и на медицината, тогаш оправдано е и да очекуваме да имаме зголемено присуство на граѓаните во вакциналните пунктови и зголемен интерес за вакцинирање. Заради тоа што знаеме историски наназад колку вакцините помогнале во спасување на многу човечки животи и знаеме дека се соочуваме со еден смртоносен вирус кој што ни се заканува буквално на сите и спасот или излезот од оваа пандемија и криза е единствено во вакцините. Било која вакцина која што е најдостапна во моментот е најдобра вакцина и мислам дека впечатокот ми е граѓаните го сфатија се тоа, пораката е испратена, добиена е од страна на граѓаните пораката и нормално и очекувано е да биде нивната реакција таква, односно да имаме зголемен број на присутни граѓани пред вакциналниот пункт, не само заради мерките кои што владата ги донесе, мислам дека и заради нивото на зголемување на свеста и на одговорноста пред се за собственото здравје и за здравјето на своите најблиски, па и за колективот и за општеството. Да, тоа кога зборуваме колку е важна вакцинацијата. Во однос на тоа, вакциналниот пункт во Прилеп беше најавено уште кога се започна со работа, дека максимално ќе може да прими околу 1000 граѓани. Во текот на вчерашниот ден, колку имаше вакцинирано во вакциналниот пункт во Прилеп кај Средното општинско училиште Ѓорѓе Петров? Очигледно деновиве вакциналниот пункт кој достигна својот максимум или она колку што беше проектиран да може да обслужи 1000 граѓани. Овие денови точно толку граѓани влегоа и се вакцинираа на тој вакцинален пункт, од кој што дел од тие 1000 граѓани беа со втора доза за ревакцина и дел од граѓаните за прва доза. Впечатлив беше напливот на граѓани за прва доза за вакцинирање. Може би заради мерките кои што ги препорачува владата, но и заради зголемување, повторно ќе речам, и на свеста и заради заштита за здравието. Во секој случај, јас сум горда на нашите прилепчани што го прифатија овој предизвик да се вакцинираат без предрасуди. Знам дека има и одредени критички настроени граѓани, очекувано е. Заради тоа што во овие временски услови достапни им се различни информации, секој има право на свое размислување и свое однесување, но минорни се во нашиот град, со што можам да се пофалам. Не влијае значи многу таа кампања против вакцинирањето во нашиот град. Имаме голем број на граѓани кои што доброволно се пријавуваат за вакцинирање. Бројките, како што споменавме, се 1000 во текот на денот, од кои 470 со прва доза и околу 500 граѓани со втора доза. Значи, исто се однесува и за денешниот ден? Да. И денес имаше поголем број на граѓани во овој сооднос, прва доза и втора доза. Повторно имаше, да напоменам, и да не бегам од таа слика која што
се шири може би помеѓу медиумите, ама и граѓаните кои што се таму ја гледаат дека има зголемен број, има гужва сега во наводници, еве. Сакам да ја објаснам и таа гужва. Да започнам со она што значи масовна имунизација. И токму затоа е тој пункт за масовна имунизација. Не би била масовна имунизација ако таму имаме во текот на денот само 100 граѓани или во моментот имаме само 10 граѓани кои што чекаат. Тоа е и целта, да има таму масовно присуство на граѓаните. И впечатокот дека таму има гужва, од која што граѓаните, еве да речам, се плашат, е само визуелно надворешен тој впечаток. Но внатре, не само што нема гужва, туку и нема моменти кои треба да се чека. Заради тоа што не сакаме во затворен простор да имаме поголем број на граѓани, кој што повеќе од колку што треба во просторот. Во секој случај, да, редицата е надвор, да, да. А инаку внатре се внесуваат доволно граѓани, кој што може, колку што можат да обслужат пунктовите кои што ги имаме. Имаме 12 пултови, од кои што во зависност од бројот на кадар кој што го имаме во текот на денот, некогаш 7, 8, 10 пултови функционираат, 4 пултови за прием, односно евидентирање, така да во секој момент има доволно толку граѓани колку што може и кадарот внатре да обслужи. Ништо повеќе. Во секој случај притисокот е на медицинскиот персонал кој што работи таму. Она што сакам да го прашам е во однос на терминот на работа, бидејќи денеска добивме информации дека луѓето чекаат уште од раните утрински часови од 5 часот да бидат меѓу првите, а пред се да ги избегнат и горештините, но исто така беа споделени и фотографии каде што се гледа дека има и чадори за заштита на граѓаните кои чекаат во редици, што се обезбедува за да се заштити здравјето пак од овие горештини, но и од ширење на вирусот, затоа што доколку нема некоја дистанца, так, има и таква... Так. Со оглед на тоа дека се надвор, намалена е можноста од ширење, но за да можеме да го заштитиме граѓанинот од овие временски неприлики или од топлотниот бран, ете се потрудивме да поставиме и одредени тенди, чадори, ни излезе во пресрет една наша обштествена одговорна компанија, ни ги достави тие тенди, за да може да бидат барем дел од таа редица подценка, затоа што не можеме да ги задоволиме до крајка таму до каде што има граѓани наредено. Имаме во секој момент вода за граѓаните, како во пунктот, така и надвор. Има постојано присуство на припадниците на армијата, на Министерството за внатрешни работи, припадници кои што го одржуваат јавниот ред и мир. Знам дека има одредени граѓани кои што се нестрпливи, има ситуации кога има недоразбирања, но сето тоа кратко трае и затоа се таму овие припадници кои што ги спомнав за да го одржуваат тој ред и јас сум искрено задоволна и благодарна сум им на тие луѓе кои што се вложуваат искрено, несебично во својата задача и одговарат на она која што им е поставено како нивна одговорност. Во овој дел од разговорот и прашањето од кога започнува со работа во текот на денот вакциналниот так. пункт и до кога? Дали тоа 1000 дози на вакцини значи дека може и порано да се заврши со работа доколку се исполни тој максимум? Работното време во последните неколку денови не е флексибилно на вакциналниот пункт од повеќе причини. Најпрвин заради тоа што во тек паралелна е и теренската вакцинација и вакцинирањето во домашни услови на граѓаните. Втор момент е заради тоа што се годишни одмори. Знаете како здравствените работници лани не искористија ниту еден ден годишен одмор. За нив беше забрането да користат годишни одмори, неоправдано одсутство надвор од градот, надвор од државата беше мисловна именка да видат тие одсутни. И оваа година има можност да ги користат годишните одмори и од 2020 година. Неблагодарно е ако би рекла дека треба повторно да ги ограничуваме. И токму затоа имаме недостаток на кадар во она бројка која што би очекувале за да работи двосменски пунктот. Затоа работи денес и вчера работеше пунктот до 14 часот, но имајќи во предвид дека напливот на пациенти е се, пардон, на граѓани, затоа што ти се здрави граѓани, е во континуитет се зголемува, од утре до 14, до 16 часот ќе работи пунктот. Се надевам дека ќе се редуцира тој број на граѓани кои што се надвор, кои што така се во поголем број. Медицинскиот персонал ќе се враќа полека, да, и од годишните, да, одмори, така што ќе може непречено да се одвива вакцинацијата.
Напоменавте теренска вакцинација, Прилеп и регионот, вклучително и двете соседни општини, Кривогаштани и Долнени, за теренска имунизација беа вклучени меѓу првите. Кога повторно би биле вклучени како општини и кога би било понаселените места, со тоа на некој начин би се намалили тој притисок на вакциналниот пункт во Прилеп? Од моментот кога владата донесе одлука за теренска вакцинација, веднаш се организиравме со екипи кои што од првиот ден беа присутни на територијата на трите општини кои што ги покрива нашата болница, а тоа е нашата општина Прилеп, општина Долнени и општина Кривогаштани. Во текот на еден ден имавме три екипи кои што во овие општини беа присутни, значи во секоја општина во текот на денот имавме екипа. И тогаш се изврши првата доза на имунизација на граѓаните. Веќе дојде периодот кога граѓаните треба да се имунизираат со втора доза и сега следува вакцинирањето со втора доза на граѓаните, значи нашите екипи се повторно по оној редослед кој што ги имавме на терен во истите населени места, како што започнавме, така и ја продолжуваме за втора доза на имунизација. Тековно, оние граѓани кои што не се обратиле од населените места при првото посетување на нашите екипи, сега имаат можност повторно да се вакцинираат со прва доза, со тоа што нагласувам, нивното вакцинирање со втора доза ќе биде во пунктот во медицинското училиште, заради тоа што екипите ни се потребни, а мислам дека тој број на граѓани кои што сега се со прва доза на терен ќе биде помал и затоа, за да бидеме ефикасни, добро е да втората доза да ја примат овде во пунктот. Ова како апел и го пренесуваме и преку екипите, ама еве и преку вашиот медиум, да укажеме дека тие граѓани кои што во населените места ќе ја примат од денес натаму првата доза на пунктот во населеното место, втората доза потребно да ја добијат во вакциналниот пункт во средното медицинско училиште Ѓурче Петров. Значи да не очекуваат дека екипата повторно ќе се врати. Така, да. Во однос на вакцините, знаеме дека има на располагање, барем Министерството за здравство, напомена дека има многу голем број на вакцини, така што чинам дека се три на располагање. Дали во Прилеп се сите три вакцини на располагање и за која има најмногу интерес и зошто? Ме интересира за тоа што имаме некои неофицијални информации, но сепак, дали можат да избираат со која вакцина ќе бидат имунизирани? Ајде да почнем од последното прашање. Практично да, можат да одберат која вакцина ќе ја примат, заради тоа што во различни временски периоди ние имавме одредени количини во поголема бројка од одредена вакцина. Сега, овие денови, еве во ситуација сме да имаме поголема количина од вакцината на Pfizer. Но имаме и доволна количина од вакцината на Синовак. За повозрасните граѓани над 70 години, односно над 60 години, имаме и вакцината на AstraZeneca. Доколку се одлучат и таа вакцина можат да ја добијат, можат да ги добијат и овие две други предходни повозрасните кои што ги споменав. Така да има доволно и на број вакцини и од различни производители вакцини имаме. За која вакцина има најмногу интерес? Ме интересира и мене. Очигледно дека психолошкиот момент делува како кај сите, така и кај нашите прилепчани. Она кој што го следат преку медиуми во различен временски период имаат впечаток дека една вакцина е подобра. Во одреден временски период беше форсирана вакцината на Pfizer. Во последниве неколку денови имаме наплив на поверување за вакцина на Синовак. Не можам да тврдам на што се должи сето тоа. Очигледно медиумите си го прават своето со нивните информации од некакви научни истражувања кои што сигурно им се достапни, а за кои што пак можам да тврдам дека се уште не се научно докажани и затоа апелираме на тоа дека било која вакцина која што е достапна е еднакво добра за здравјето на нашите граѓани. Во однос на вакцинацијата на младите и деца, дали има интерес во Прилеп, бидејќи и тоа неодамна започна, нели тоа оди со пријавување, како тоа се одвива во Прилеп, дали се одвива на вакциналниот пункт во медицинското училиште?
Да, вакцинирањето на помладите лица се одвива на вакциналниот пункт во Средното медицинско училиште. Од самиот старт, значи, на започнување на вакцинирање на тие лица, имавме ние интерес од страна на родителите, да речам, и на тие деца, заради тоа што потребно е да имаат согласност од страна на родителите. Тие не може да дојдат сами. Да нагласам дека тоа не беше некоја импозантна бројка, туку вака во континуитет некако стандардно имаше интерес и се уште има интерес, ама не можам да се пофалам дека е нешто впечатливо со некоја бројка дневно, да речам дека имаме 200-300, не. Имаме бројка од 50 на 60 на во секој ден на лица под 18 години кои што сакаат да се вакцинираат. Односно, со одобрение на родителите. Предпоставувам најчесто се со одобрение на родителите, оние кои што ќе патуваат заедно, бидејќи се уште е сезона на годишни одмори. Да, јас често знам да напоменам дека се случува или со причина, со повод, или пак моменталната ситуација ги води нашите граѓани. И поправдано е и така, граѓаните заради она кое што ова лето им е овозможено да можат да излезат од нашата држава и да патуваат, да го искористат тој момент и еве да бидат вакцинирани за да можат да влезат во другите држави кои што имаат услов за влез во нивните држави, да бидат граѓаните вакцинирани. Вклучително мислам дека сите држави го имаат тој услов. Да, сигурно. Да. Јас само ќе напоминам дека можете да се вклучите и вие во нашиот разговор, почитувани наши. Значи, слободно можете да се јавите на нашиот телефонски број 076-802-595 и ќе продолжиме со разговорот, но сега предлагам една музичка номера, така што ќе се обидеме да поразговараме за тоа какви се најавите, дали ќе има одредени пунктови дополнителни во Прилеп и во соседните општини заради зголемениот интерес, како Прилеп ќе се справува со овој најавен трет бран на COVID-19, особено кога станува збор за Делта сојот, бидејќи бројките на вистина се растечки и загрижувачки, но за сето тоа имаме време, бидете со нас. Доколку имате одредени прашања, слободно јавете се на телефонскиот број 076-802-595. Остави ме до 10 да бројам и да не ти одговорам. Зошто не сакам се лошо да заминам, а тоа заслужуваш. Зошто не сакам се лошо да заминам, по добро те оставам. Радио Пева. Сакам по добро да те памтам, лошо се да заборавам. Сакам по добро да се сеќавам, на тебе што помислам. Сакам по добро да те памтам, лошо се да заборавам. Сакам по добро да се сеќавам, на тебе што помислам. Последнава година со тебе без кавга не поминува. Радио Пева. Дека нашата љубов не умира, нема иднина. Дека нашата љубов не умира, нема иднина. Сакам по добро да те памтам, лошо се да заборавам. Сакам по добро да се сеќавам, на тебе што помислам. Сакам по добро да те памтам, лошо се да заборавам. Сакам по добро да се сеќавам, на тебе што помислам.
Да поголема обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Кети Смилеска, директорот на градската болница Борка Талески Прилеп е тука со нас. Разговараме за тоа како се одвива имунизацијата во Прилеп и во трите општини вкупно, заедно со Прилеп, тоа се Кривогаштани и Долнени. Дали и како се најавува за нови вакцинални пунктови, бидејќи еве денеска има најава дека во Скопје ќе има нови 4 вакцинални пунктови. Дали тоа значи дека заради зголемената потреба, зголемениот интерес и Прилеп ќе може да добие барем уште еден вакцинален пункт, бидејќи знаеме дека еве здравствениот дом се користеше и како вакцинален пункт пред отворањето на овој во медицинското училиште, има ли такви најави? Секако дека има потреба за да се намали овој притисок. Согласно акциониот план на Министерството за здравство, беа отварани и пунктовите во другите општини, вклучително и нашиот пункт. И сега очекувам, согласно планот кој што ќе го добиеме, да добиеме и насоки, дали во Прилеп има потреба од отварање на нови пунктови. Ние ќе ги испратиме нашите и видувања, и показателите, и податоците со кои што располагаме, и она кој што во моментов на терен се случува. Проценката сепак ќе биде од Министерството, дали ќе биде потребно друг пункт да се отвори, зборувам друг пункт, значи не велам и други, заради тоа што овој пункт сега во моментот е во спортската сала од Средното медицинско училиште. Очекувајќи дека учебната година ќе започне од 1 септември, сметам дека за брзо треба тој пункт да се дислоцира. Ние размислуваме, значи, за друга локација, но очекуваме насоки повторно од Министерството да видиме проекциите какви се нивни, статистиката што ќе покажи, заради тоа што во моментот ние имаме 33.000 граѓани вакцинирани со прва доза само во тој пункт. Не се мајќи ги оние граѓани кои што беа во соседните општини, во Битола, во Кавадарци, имаше голем дел од нашите граѓани кои што одеа и во соседна Србија. Така да ова бројка мислам дека не е само 33.000, од кои што околу 13.000 граѓани се со двете дози имунизирани. Е, сега останува да направиме проекција како овие граѓани од 13.000 до 33.000 или од 33.000 до очекуваната бројка, еве над 50.000, каде тие би се вакцинирале, дали во повеќе пунктови, значи треба да размислиме во тој дел, имаме простор и време за размислување, сега е моментот, затоа не можам во моментот да кажам конкретно дали ќе има повеќе пунктови и на која локација тие ќе бидат, но потребно е и размислуваме во таа насока. Рековте очекувана бројка, колку е очекуваната бројка според некакви показатели кои што ги имате сигурно здравствените работници? Па така, согласно епидемиолозите, се што е над 60% имунизирани граѓани е успех, да речеме, на една таква масовна имунизација. Во моментот тоа кај нас е над 30%, 34-35% би дошло. До крајот на август јас очекувам дека ќе имаме и до 45%. Што е добро. Да, зборуваме е добро. За трите општини вкупно. Да, за трите општини. Така. За Прилеп, Долнени и Кривогаштани. Да. Во однос на вакцинацијата во домашни услови, бидејќи можат граѓаните да се пријавуваат на интернет порталот на вакцинација.мк, каков е интересот, бидејќи сепак има граѓани кои што не можат да патуваат, има ли интерес и како се одвива тој дел? Така. Има интерес од страна на граѓаните заради тоа што има граѓани кои што навистина имаат здравствени проблеми, врзани се со своите домови, не можат да го посетат нашиот пункт. Секојдневно ние имаме екипа теренска за домашна вакцинација.
Подготовката започнува наутро, од предходниот ден она што е најавено, дали тоа е телефонски или преку сајтот најавените граѓани, со распоред кој што си го подготвува екипата во текот на работното време, ги посетува овие граѓани. Сега не можеме да им закажеме точно фиксно време кога ќе ги посетат, заради тоа што секоја вакцина различно се аплицира. Да речеме, вакцината на Pfizer потребно е да се извлече од една вијала 6 дози и за тие сите 6 дози во рок од 2 часа треба да се аплицират. И за граѓаните со Pfizer треба да ги планираме во рок од 2 часа сите да ги вакцинираме и затоа тоа малку може би е не по-споро, туку неочекувано онака како што ќе им закажеме. Ако им речеме во 10 часот, може би ќе појди екипата во 11 часот. Така да тој граѓанин секако е дома, не му менува ништо дали еден час порано или покасно, или они членови од семејството кои што се грижат за нивното здравје се секако околу нив и има кој да ја прими екипата, за да може да го вакцинира човекот кој што побарал домашно вакцинирање. Во однос на проблемите кои што се јавуваат или несаканите њуз појави од одредени вакцини, се случило ли досега во пунктот кај медицинското училиште такво нешто, се реагирали, луѓето се плашат ли, како реагираат? Некакви несакани последици после вакцинирањето не сме имале пријавено досега. Но во моментот на вакцинирање или во моментот на чекањето или во моментот кога после вакцинирањето потребно да се одморат граѓаните, да, се случуваат такви колапси, губење на кратко време на свест, но затоа имаме ние еден од пултовите кој што е опремен за таква интервенција. Да, во секој момент екипите се тука, имаме и возило во секој момент за кое што сметам дека до сега еве не сме го употребиле за да може пациентот да го носат во одделенски услови во болницата, заради тоа што тука се тие кои што треба да му пружат прва помош. Доктор, сестра, тука е екипата и тоа е очекувано на толку голем број на граѓани, 1000 граѓани во текот на денот, се туку на некој ќе му биде малку непријатно. Стравот. Присутен е стравот, може би заради тоа што она што го следат преку медиумите, визуелно кога го гледат воцкањето и тоа е еден момент развлечен, вака изгледа дека е многу долго, а тоа сите знаеме, ако што сме вакцинирани, дека е само дел од мигот и не представува проблем и тука завршува стравот. Може би додека да влезат е стравот, после не. Заради тоа што и таму внатре, сега јас себе можам да се пофалам, внатре во пунктот е на едно високо ниво организирано, се чувствуваат пријатно граѓаните, нема напнатост и тоа им создава впечаток дека се сигурни, дека нема да им се слуши, дека нема нешто да им се загрози здравјето. Сите други кои што се околу нив се исто така заинтересирани, односно веќе вакцинирани, си седат, си разговараат, има дистанца помеѓу нив. Докторот кој што е одговорен на пунктот е постојано помеѓу тие граѓани кои што се веќе вакцинирани и седат се одмарат, а за оние кои што се движат по патеката за вакцинирање, секако се грижат оние доктори кои што седат на пултот и ги испрашуваат какво е нивното здравје, дали примаат терапија, така да се, тие се во секој момент под надзор, да, и под контрола, односно во комуникација со стручните лица, со медицинскиот персонал и баш така се растеретени и ослободени од како ќе влезат внатре. Рековте дека се некаде околу 33.000 граѓани до сега со барем една доза вакцина, да, вакцинирани. Каде сме како град, како општина или еве како регион, да речем, бидејќи се три општини, во споредба со останатите, со приближен број на жители? Така. Со теренското вакцинирање бевме во првите, да не речам први, кои што има голем број на граѓани вакцинирани на терен. Околу вакцинирањето во пунктовите бевме на четврто место, после Скопје се разбира, Охрид, Кавадарци, но овие пунктови, да не заборавиме, беа цел месец отворени пред нашиот пункт кој што го имавме во градот. Во моментот кога се отвараат тие регионални пунктови, Прилеп не беше опфатен. Сторивме дополнителни напори за да го имаме тој вакцинален пункт, реално потребите беа тие и мораше да го имаме. Да, граѓаните одеа. Да, да.
И додека се подготвивме, помина еден месец и мислам дека заради тоа е таа бројка помала отколку овие општини кои што преди начат со бројките, но ќе биде добро. Да, ќе ги стигнеме. Во однос на новиот бран, кој што веќе навистина на големо ни се заканува, денешната бројка е навистина голема, над 500 ново заразени, од кои што најголем дел во Скопје, во Тетово и Гостивар, Прилеп, четворица има ново заразени. Каков е планот на градската болница Борка Талески во однос на организацијата? Модуларната болница дали работи и како? И дали се планираат одредени начини на работа за прилагодување кон евентуално зголемени бројки во Прилеп? И покрај тоа што Прилеп беше на врвот веќе во предходниот бран, да се надеваме дека некаква колективна имунизација е постигната, еве и вакцинацијата е веќе со зголемен интензитет, кои се вашите очекувања и како би се организирале за да се излезе во пресрет на граѓаните за зачување на здравјето? Секако дека максимално сме подготвени и насочени во пресрет на новиот бран, кој што е веќе присутен. Сега јас не сакам еве вака да звучам многу оптимистички, но сакам да ни се случи тоа за Прилеп и за сите други градови, бидејќи имам аргумент за тоа. Прилеп во претходните три бранови беше на врвот не само по бројки, туку и секогаш во првите ги имавме првите заразени. Најголем број на ново заразени беа секогаш во Прилеп. Да, така. Па да не, морам да ја спомнам и така. Одговорността е таа и околу смртноста бевме на врвот, нешто што многу не погодува сите. И сето тоа мислам дека остави некакви траги не само по однос на подготвеноста на кадарот, на персоналот, туку и на одговорноста од страна на граѓаните. Овие денови, или да не речам последниве две недели, кога другите градови се соочуваат со голем број на новозаразени, да речам сега за среќа, не знам како да се изразам, ама при тоа и да не се чувствувам комотно, оти не смееме да се опуштиме. Во Прилеп немаме голем број на новозаразени и голем број на новохоспитализирани. До вчера имавме 6 хоспитализирани пациенти со средно тешка клиничка слика, од кои тројца беа на кислородна поддршка. Денес двајца се испишани, значи остануваме на четворица хоспитализирани пациенти за еден временски период кога во другите градови има голем притисок на болничките капацитети. И пак ќе повторам, ова не ми дава за право дека ние сме лагодни во сето ова, подготвени сме. Модуларната болница е објектот каде што се хоспитализирани овие пациенти и така ќе биде во иднина. И таков беше планот при поставувањето на модуларните болници, заради тоа што факт е дека со овој вирус ние ќе живееме. Инфективното одделение е одделение кој што ќе ги прима пациентите со другите инфекции. Луѓето имаат и други здравствени проблеми, не е само вирусот корона. Капацитетот на модуларната болница е 37 легла и 35 во инфективното одделение, доколку се доведиме во ситуација да имаме голем број на пациенти, сметам дека ќе биде доволно легла, доволен број на легла кои што ќе ги имаме во тие два одделни објекти надвор од болницата, со цел да не си ја внесиме повторно короната во болницата, како што беше случајот со претходните три бранови. Заради тоа што тоа значи скратување на можноста на пациентите да се обратат кај специјалистите од нивните тековни здравствени проблеми кои што ги имаат. Тоа значи нова реорганизација. Повторно, кога треба да го вратиме одделот во нормално функционирање, треба да помине одреден временски период за да се адаптира, да се исчисти, да се земат бриseви и сето тоа не е добро. И мислам дека ние како Прилеп, оне колективен имунитет на кој што се надевавме, да бидам искрена, и во третиот бран дека веќе имаме колективен имунитет, многу немавме. Во овој случај со зголемениот број на инфицирани граѓани во трите наврати, со зголемениот број на граѓани кои што се вакцинирани, реално е да очекуваме дека нема да ни се повторат тие големи бројки, но сепак да бидеме внимателни, подготвени сме во болницата, како технички, така кадровски.
во пресрет на она кое што би не очекувало и да речам не де Боже да се повторува, но подготвени сме за се. На крајот од овој разговор, јас само ќе запрашам во однос на она што е рак рана во Прилеп, не само во Прилеп и во останатите градови, во болниците, недостиг од кадар. Зборувам за специјалисти по одредени специјалности, но секако и медицински кадар е секогаш потребен. Како се справуваме со тоа? Има ли најави за некакво ублажување на таа состојба? Видете, вие знаете дека се од аспект на капацитети може да се надомести доколку се работи од финансиски аспект, освен човечки кадар, односно вложување во човечки капацитети, не може веднаш тоа да се постигне. Факт е дека имаме недостаток на лекари во секоја гранка. Сето тоа кое што долги години, жалам што морам да го потенцирам, некој не обрнал внимание на тоа и го запоставил овој факт дека доктор не се добива веднаш, посебно специјалист. Сега лошите ефекти сите ги чувствуваме, но затоа ова година во Прилеп имаме одобрено 36 специјализации. 36 специјализации на кои што се пријавија 27 општи доктори. Значи, не имавме доволен број на доктори кои што ќе го пополнат овој број кој што беше објавен на огласот. Што е така состојбата? Толку имаме доктори дипломирани во нашиот град кои што беа вработени во нашата болница и условот е за да се пријават на овие специјализации да бидат вработени во болницата. Со спојувањето ние здравствен дом и со болница и оние доктори кои што беа во здравствен дом ја имаа можност да се пријават на овие специјализации. Значи, овие специјализации се доволно за оваа година, заради тоа што тие ќе се вратат по 5-6 години. Доколку со ова темпо, ние одиме и во наредната година. Тогаш сме го решили долгорочно проблемот, но на кратки стази проблемот е се уште тука, присутен. Од повеќе аспекти е присутен. Заради тоа што не само што немаме специјалисти веќе во моментов, не само заради тоа што немаме општи доктори кои што ќе се пријават на специјализација, туку и не можеме да очекуваме дека овие кои што сега ќе заминат на специјализација, ќе можеме за скоро или веднаш да ги замениме со општи доктори кои што ни се и тоа е како потребни. Тие го обавуваат транспортот, тие беа на првите борбени линии, вклучително и другите, но како најмлади може би беа најмногу изложени со најмалку искуство, но еднакво рамно со другите доктори. Како во модуларна, така во инфективно, така во другите ковид центри, општите доктори кои што беа новопримени. Значи, вака одговорија на нивото на задачата која што им беше поставена. И тие се тие кои што сега ќе одат на специализација. Ни одобрија и неколку субспециализации и од нашите специјалисти се пријавија тројца специјалисти за субспециализација. И тоа е добро, ама пак ќе речам за подолг временски период. Додека се тие на субспециализација, секако дека ќе имаме недостаток на тој кадар, но тие кои што се на субспециализација имаат одреден временски период во текот на месецот кога треба да ги обавуваат дежурствата во своите матични одделенија и се до тоа ќе го компензираме. Ќе вработиме и нови доктори после заминувањето на новите на специализација, да. И некако ќе се соочуваме, ќе се бориме со сето тоа, се во интерес да имаме добро здравје на граѓаните. Да, но во секој случај треба да помине временски период. Да. И затоа ќе повторам дека треба да се размислува во таа насока, да се вложува во човечкиот капитал, посебно во здравствените работници и во докторите. Тоа го видовме со оваа здравствена криза и мислам дека ја научивме лекцијата за секогаш. Да. Јас ви благодарам за гостувањето. Ние ќе бидеме секогаш во текст со она што се случува и на планот на имунизација и за тоа како Прилеп се соочува со престојниот бран. Рековме, се надеваме дека нема да биде така како што беше претходниот, но ништо не се знае. Во секој случај ви благодарам, да биде се во ред со имунизацијата и да биде се во ред со здравствената слика која што е за Прилеп, затоа што навистина оваа болест која што го покори светот, да не дозволиме да го покори Прилеп. Ви благодарам на поканата, здрави живи, се гледаме следна прилика. Како да поголеме обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.